ќе одели изградбата на висококатниците спроти Холидин на референдум. Иницијативата е на советниците од политичката партија Левица во општина Центар, кои поднесоа две точки на дневниот ред на денешниот совет. Бараат распишување на дополнителен референдум на кој граѓаните ќе се изјаснат дали сакаат суспензија на дупот во кој што се наоѓаат висококатниците. Со втората точка бараат истрага од службите на општина Центар за законитоста на отуѓувањето на градежното земјиште. Очекуваме без никаков проблем советот да ги усвои овие точки и според нив да донеса одлуки со кои ќе распиша референдум за спорните локации. А согласно со тоа, службите на општината ќе превземат активности од нивна надлежност за отварање на истрага и активности во правец на поднесување преставки до надлежните институции за отварање на истрага. Градоначалникот на Центар Горан Герасимовски во телефонски разговор кажа дека поради здравствени причини не може да даде изјава, а до неговиот кабинет испративме прашања за кои рекоа дека ќе ги одговорат во текот на денот. Герасимовски неофицијално во разговорот кажа дека сигурно ќе се разгледи иницијативата на Левица, но вели ќе биде проблематично било што да се преземе во овој случај, од инвеститорите имаат правосилна одлука за градба. На првата од трите 20 катници се работи веќе преку еден месец, а просторот е затворен веќе и со заштитна ограда. Само за оваа зграда инвеститорите исплатија комунали од речиси 2,5 милиони евра. Во однос на правосилната одлука и можните импликации при стопирањето на изградбата од Левица вела дека колку што нив им е познато нема да има финансиски импликации, а упатија порака и до центарци. Но, иако би имало, проценката ќе биде и наша, како советници и на граѓаните, дали е подобро да се узурпира и нехумано да се гради во центар или да се плати за нешто што ние го викаме кога погрешно гласаш, треба и да се го платиш. Отпочнатата зграда ја гради МГ Фешан заедно со Македонската православна црква која е собственик на земјиштето, а следна на распоред е станбена зграда од 22 ката, понизе ќе следи деловен трговски центар од 16 ката.